Жешкото го зголеми бројот на колапси. Дневно најмалку по дваесетина жители од истокот завршуваат во брза помош како последица на слабоста на телото пред силината на сонцето. Ова е разбирливо ако се знае дека од денес влеговме во топлотен бран, прв ова лето. Преовладува, значи, топло време, највисоката температура на воздухот до 33 степен Целзиусов. И во наредните денови, значи, следува период на претежно стабилно време со постепен пораст на дневните температури. Високите температури на еден или друг начин тешко ги поднесуваат многумина, но некои на нив се особено чувствителни. Ова време најповеќе влијае на старите и на хронично болните, тоа е со покачување на притисок, со вртоглавици, со градни болки, во таа насока. Сепак, обврските не прашуваат за време и жешко, па некои мора да работат и на пеколни температури. Па мачно е, ама мора да се печали, за да се искара некој динар, мора да се работи. По цел ден ли сте овде? Па четврток од 2 додека се стемни, петок сабајле од 5:30 додека се стемни. Кога се мора, се мора, но за да се заштити здравјето, лекарите препорачуваат внимателност. Да се избегнува излегување и тешка физичка работа, тоа важи за сите и за помладите од 10 до 17 часот. Потоа да се носи лесна и светла облека, да се носат капи и темни наочари, да не се конзумира тешка и мрсна храна, да се конзумираат многу течности. Слични температури се најавуваат и за периодот што следи, па поради ова не е лошо освен на обврските да се мисли малку и на здравјето.